Тоа е еден од оние типови кои кариерата во рок музиката ќе ја започне на стари години. Во 2000-тата, заедно со Дарко Тасев, на Макфест ќе отпеат песната која ќе им ги отвори вратите на кариерата на бендот. Подоцна ќе се разделат, секој на своја страна, но тој ќе го задржи правото на името на бендот и ќе направи кариера која трае до ден денешен. Син на познат македонски новинар во Македонската радио телевизија, човек кој ќе се обиде и ќе влета во политиката, сакајќи македонската престолнина да ја направи поубаво место за живеење. Нема да успее да освои градоначалничката функција, но ќе успее да ги поремети плановите на многумина. Како и да е, нешто подоцна станува и сѐ уште актуелен директор на Младинскиот културен центар, позиција која за еден рокер можеби е невообичаена, ама за него се чини место на кое може да го оствари она што го замислил. Што се случува со музиката, за неговите почетоци, кариерата, за политиката, за градот убав, кој пак ќе никне, за Младинскиот културен центар и за сето останато? Во ова издание на Ништо лично разговараме со Бени Шакири.